Почитуван министер, почитувани граѓани, продолжуваме со пакетот на закони кои што власта ги предлага со европско знаменце, иако немаат никаква поврзаност со регулативите и директивите на Европската унија, кои што се основ за користење на оваа постапка, односно за кратење на временскиот рок за дебатирање и сите постапки кои што се однесуваат на процедурата на донесување или изменување и дополнување на законите во законодавниот дом. Но ова е веќе абсолвирана тема, бидејќи сите знаат и на сите им стана јасно дека е класично прекршување на процедурата. Со оглед на предложените законски решенија, конкретно денес разговараме за Законот за експроприација, каде што има суштествени повреди на уставните одредби и позитивните законски прописи во однос на темелните вредности на заштита на правото на собственост на граѓаните на Република Македонија. Имено, една од темелните вредности на уставниот поредок на Република Македонија во членот 8, ставот 1, во алинеја 6 се вели правна заштита на собственоста. Тоа е заштита на граѓаните, уставна категорија која што им гарантира дека нивната собственост ќе биде заштитена од било какви обиди за нарушено владение или одземање на истите. Со даденото предлог законско решение, една од најконтроверзните одредби, за која што се надевам министерот ќе даде подетално образложение, е конкретно во членот 2, кој што се менува, со кој се менува членот 33, се вели во точка 9. Одредбите од ставовите 5, 6, 7 и 8 на овој член се однесуваат и за иматели на објекти, физички лица, кои живеат во објекти кои се предмет на експроприација, а кои се бесправно изградени. Предмет на експроприација се бесправно изградени, а за кои до денот на поднесување на предлогот за експроприација е поднесено барање за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти согласно Законот за изменување на Законот за постапување со бесправно изградени објекти, објавен во Службен весник на Република Македонија. Сега, која е суштината? Со овој предлог, со овој член, со овој став, се од една страна изедначуваат објектите кои што се изградени согласно позитивните законски прописи и градежно-техничка документација и истите уредно се упишани во Агенција на катастар на недвижности, запазени сите постапки. Од друга страна, се поистоветуваат и се изедначуваат со бесправно изградените објекти, односно оние кои што не се изградени со градежно-техничка документација и не стекнале статус на легални објекти врз основа на Законот за бесправно изградени објекти. Единствено услов за да бидат експроприирани, за да добијат надомест, истите е да имат поднесено барање за постапување, односно за добивање на статус на легални објекти врз основа на Законот за бесправно изградени објекти. Тоа не може да биде така, бидејќи барањето согласно процесниот закон, Законот за општа управна постапка, е всушност отпочнување на постапката, а не значи тоа дека истиот ќе заврши со позитивен исход. Не значи дека секое поднесено барање позитивно ќе биде решено. Тоа значи дека не може да се земе во предвид единствено барањето. Другата небулоза со која се соочува овој закон е што од веќе категоризирани објекти кои што се бесправно изградени, оние кои што немаат поднесено барање за легализација, нема да добијат надоместок. Но прашањето ми е овде клучно. Оние кои што го изготвувале и ја разработувале оваа тема, требало да знаат дека упис во Агенција на катастар на недвижности има и по други основи. Што се случува? Пластично, ако разработиме еден пример. Еден комшија има
барање за легализација, другиот нема, но вториот не му следува надоместок. Но можеби на вториот постои во постојната катастарска евиденција. Постојната катастарска евиденција со еден елаборат за излагање, истиот овој објект може да се запише во Агенција на катастар на недвижности. Тоа значи, оној кој што има основа да го запише својот објект, нема да биде обештетен, а оној кој што единствено поднел барање, ќе биде обештетен. Ова е класична дискриминација и повреда на правото на собственост, со што многу граѓани ќе бидат доведени во незавидна состојба, а верувајте, од овде ќе произлезат многу судски спорови и оштетни побарувања, кои што ќе ги исплаќа државата. Бидејќи од старт, со самото изготвување и непрецизно дефинирање и повреда на правото на собственост, повлекува проблеми во самата постапка. Еве ви потенцирав 3 различни статуси на објекти. Оној кој што може да се упише во Агенција на катастар на недвижности нема да биде обештетен. А другите, кои што се бесправно изградени, единствено поднел барање, тука се поистоветува, односно се изедначува. Ова пластично значи дека со ова законско решение за изменување и дополнување на законот за експроприација се заобиколува и законот за постапување со бесправно изградени објекти, односно истите објекти врз основа на поднесено барање добиваат статус на легални објекти. И овде се ќе зависи цела постапка од проценителот. Проценителот ако утврди дека одредена постапка во одреден објект вреди со одредена сума, ќе биде доставено без да имаме понатаму контролен механизам како тоа да го провериме. Зошто? Бидејќи во Агенција за катастар на недвижности не постојат никакви податоци за ваквите објекти кои што не се упишани, а единствена одлука за вредноста на ваквите објекти ќе биде одлуката и зборот на самиот проценител. Ништо повеќе од тоа. Никоја институција ќе нема увид и начинот на кој што ќе постапува и дополнително, повторно потенцирам, контролниот механизам нема да биде во можност, бидејќи со изведување на трасата овде завршува се. Не може потоа ниту Агенција за катастар на недвижности, ниту било која друга институција да потврди што имало во моментот, бидејќи никаде не фигурирале ваквите објекти. Ова е класично непознавање на одредбите од законот кога се правени, бидејќи овде од Агенција за катастар на недвижности требало да ви напоменат дека има повеќе начини на упис. Вториот дел, за кој што сакам да потенцирам, што се однесува на конечноста и правосилноста на решенијата, односно одредбата каде што сакате со завршување на првостепената постапка, односно со конечност на решението, истото да биде предадено во владение, без правосилност, односно без да ги помине судските постапки во однос на докажување на законитоста на ваквите решенија, што впрочем ви го потврдил и Уставниот суд. Уставниот суд концизно и децидно утврдил дека не може без правосилност на решенијата за експроприација да истите се предаваат во владение, односно недвижноста да биде предадена во владение на инвеститорот. Ова е со одлука со која се укинува одреден член и каде што цитирам, Уставниот суд вели: ова од причина што оспорената одредба дава можност за преминување на собственоста кај корисникот на експроприацијата пред донесениот поединечен акт да ја помине фазата на судска заштита, односно пред да биде оценета неговата законитост и истото да стане правосилно. Ова е суштинската одредба на која што се повикал Уставниот суд, ја укинал и потенцирал дека не може ова одредба во оваа форма да стои, а со што се оспорува, односно се прекршува и одредбата од Уставот во членот 50 во ставот 2, каде што се вели:
се гарантира судска заштита на законитоста на поединечните акти на државната управа и на другите институции што вршат јавни овластувања. Се гарантира судска заштита. А со ова нема судска заштита. Со конечноста на решението, но Уставниот суд ви потенцирал дека е воспротивно со овој член, односно е воспротивно со Уставот и дополнително после вашето насилно донесување на овие законски одредби, истиот ќе биде на тест дали ќе постапи повторно со истиот став, а со тоа внимавајте. Во неколку од законите имате одлука на Уставен суд. Ако Уставниот суд биде конзистентен во неговите ставови и ги донесе овие одлуки, во сред изведување на проектот ќе се соочите со сериозни проблеми во постапувањето, во изведувањето, бидејќи превентивно и благовремено не сте постапиле согласно упатствата и укажувањата и од експертската јавност, и од Уставниот суд, а секако и од нас овде кои што неколку дена зборуваме дека имате аномалии во овие законски решенија и се противуставни. Благодарам.